mora da napravam jedan humanitaran koncert koji će biti baš za toj manastir. Treba ušte mnogo, mnogo financije. Tamo struja nema. Bi sakao cijela Makedonija da mi pomogne. Со хуманост до светлина. На 24. јануари во салата Борис Трајковски. Голем концерт посветен на роденденот на најголемата поп-музичка икона Тоше Проески. Овој пат ке бидат испејани нови 8 песни компонирани од Тоше. Ке бидат изведени од големи балкански музички имиња. Дел од нив се Калиопи, Елена Ристеска, Хари Матахари, Борис Новковиќ и Тони Цетински. Сите средства собрани од овој хуманитарен концерт ке бидат за осветлувањето на манастирот Свето Преображение. Сакавме наместо да пееме и се радуваме на датумот на неговиот последен концерт, да ја славиме радоста од неговото раѓање. Голема е заложбата и на Министерството за култура за зачувањето на ликот и делото на Тоше. Спомен домот за Проески кој се гради во Крушево ќе биде готов идната година. Спомен домот на Тоше Проески, чија промоција очекуваме да биде во текот на 2010 година, не само за крушевчани, туку и за сите посетители од целиот свет, ќе представува символ на неговата искрена вера во Бога, на неговата скромност, на неговата чистина. Деталите околу концертот ќе бидат презентирани на 5 јануари. Засега од фондацијата открија за новите композиции и новата песна «Си уште сонувам да сме заедно». Би сакал цела Македонија да ми помогне. Да ја исполниме желбата на Тоше. Нека засвети манастирот Свето Преображение во Крушево.